Водостопанство Брегалница упати известување до одговорните во комуналното јавно претпријатие Водовод дека нема да испушти дополнителни количини вода од браната Градче за зарезување на коритото на Кочанската река за Водици. Причината е што површината на вештачкото езеро е целосно замрзната, па секое поместување на нивото на водата може да предизвика дополнителни компликации. За верскиот празник Водици, Акционерското друштво Водостопанство на Република Македонија подружница Брегалница Кочани нема да испушти дополнителни количини на вода по Кочанска река, освен биолошкиот минимум, поради екстремно ниските температури кои беа во изминатиот период. Комуналното јавно претпријатие може да го направи времениот захват за фрлањето на крстот со тековната количина на вода по Кочанска река. Известени се комуналното јавно претпријатие. Поради ваквите состојби, комуналното јавно претпријатие Водовод треба предвреме да го подигне зафатот на Кочанска река и да изврши благовремено зафаќање на протечните води за коритото да се заезери, со што ќе се создадат услови за реализација на верската манифестација фрлање на Светиот крст во водите, по кој ќе скокаат поголем број млади верници. Инаку, да потсетиме дека тече пријавувањето за учество на Водици, со тоа што учесниците ќе мора да поминат лекарски преглед за да можат да скокаат по Светиот крст.